Гледајте МТМ Кошаркарската лига ексклузивно на програмата на МТМ телевизија. Следува рубриката Топ 5, каде ќе ги видиме најдобрите 5 потези од ова 8 коло во МТМ Кошаркарската лига кај генерацијата 2001-2002. Холандскиот тренер Луис Ван Гал и официјално е назначен за нов тренер на Манчестер Юнајтед. Ван Гал на клупата на 20-кратниот шампион на Англија ќе го замени Дейвид Мојс, кој пред крајот на сезоната доби отказ поради слабите резултати, а како прв помошник беше назначен легендата на клубот Рајан Гигс, кој мора да ја заврши фудбалската кариера. Горд сум што ќе го предода Манчестер Юнајтед, еден од најголемите клубови на светот. Јас и клубот имавме големи амбиции и убеден сум дека заедно ќе создадеме историја, изјави Ван Гал. Тој во својата долгогодишна кариера има освоено 19 трофеи, а со Ајакс има освоени титула европски шампион. Шампионски титули во националните првенства Ван Гал има освоено со Ајакс и AZ Alkmaar во Холандија, со Барселона во Шпанија и со Бајер од Мюнхен во Германија. Моментално ја обавува и функцијата селектор на холандската фудбалска репрезентација. По долгите преговори Лео Меси стави подпис на нов договор со каталонскиот клуб. Барселона на официјалниот сајт потврди дека е подпишан новиот договор според кој Лионел Меси ќе остане во клубот до 2018 година. Аргентинецот со овој договор стана најплатениот фудбалер на планетата и годишно ќе заработува 20 милиони евра плюс 3 милиони во имена бонуси. Откупната клаузула остана иста, односно 250 милиони евра, па секој тим што сака да го види аргентинецот во своите редови ќе мора да ја исплати оваа сума. Меси е од 2004 година во првиот тим на Барселона, а досега има одиграно 276 меча, каде има постигнато 243 гола во сите надпреварувања. ATP ветија ги објавија најновите ранглисти на најдобрите тенисерки во светот, каде има неколку промени во топ 10. Кај мажите Новак Џоковиќ ја намери предноста во однос на Рафа Надал на 650 поени разлика по триумфот на Мастерсот во Рим. Така Надал е прв, Ноле е втор, а швајцарците Станислас Вавринка и Роџер Федерер и натаму се на третото и четвртото место. Пети е Давид Ферер, скок за една позиција меѓу првите 10 направи Милош Раонич, кој во моментов е на 9-то место. Кај дамите Серена Вилијамс и натаму убедливо на првото место, пред Наали и третопласираната Агнешка Радванска. Српските тенисерки Јелена Јанковиќ и Ана Ивановиќ напредува за едно место на ВТА листата оваа недела и сега се наоѓаат на 7-то, односно 12-то место со 4255 и 3455 бода. Јанковиќ ја помина русинката Марија Шарапова на листата, додека Ана Ивановиќ сега е пред италијанката Флавија Пенета. Синоќа во NBA плейофот се одигра првиот надпревар од финалето на Западната конференција. Тимот на Сан Антонио Спарс на свој терен успеа да победи со 122-105 над Оклахома Сити и да победи со 1-0 во финалето на Западот. Спарси го искористија отсуството на Серж Ибака, кој нема да игра до крајот на плейофот поради повреда за Тандерси и доминираа во рекетот, постигнувајќи 66 поени. Тим Данкан даде 27, Джинобили 18, а Тони Паркер 14 поени и 12 асистенции. Кај Оклахома, Кевин Дурент и Расел Весбрук постигнаа по 28, односно 25 поени. И следниот меч се игра на теренот на Сан Антонио. Вечерва на истокот, тимовите на Индиана Пейсерс и Мајами Хит кои играат вториот надпревар од источното финале, каде Пейсерси водат со 1-0 во победи.
Кошаркарскиот клуб Академија Баскет по традиционален 17-ти пат од 13 до 19 јуни го организира кошаркарскиот камп Охрид 2014 во соработка со МТМ телевизија. И оваа година ви нудиме многу забава, дружење, тренинзи, надпревари и награди од нашите пријатели, како и специјални гости од светот на кошарката кои ќе бидат наши промотори на кошаркарскиот камп Охрид 2014. Планирани се и посети на знаменитостите кои имаат посебна важност и се карактеристики на градот Охрид. На кошаркарскиот камп Охрид 2014 ќе се тренира по најмодерни кошаркарски методи, предводени од професионални дипломирани кошаркарски тренери. Дојдете да се дружиме, забавуваме, надпреваруваме, наградуваме и да уживаме во убавините на Охридското езеро и градот Охрид, кој е заштитен град од УНЕСКО. Стани и ти дел од Кошаркарската академија и пријави се на летниот кошаркарски камп Охрид 2014. Пријавувањето се врши на телефонските броеви 078 211 279, 078 393 657, 2521 003 или на имейл адресата academiabasket@yahoo.com. Ве очекуваме.